Едно е сигурно, покрај една друга работа што е секако во животот кога се случи, а тоа е дека нема да има зголемување на платите на сочувањето. Како? Најверојатно ќе биде со корекција на коефициентот. Тоа е сигурно, нема да има зголемување. По собрание е било таа корекција? Па сега не знам како е, треба да видат од одговорните. Одговорните. Што се, но едно е сигурно покрај една работа дека еден ден ќе заминеме сите од овој свет, е дека од догодина нема да има зголемување на платите на функционери.